Ало? Ало, Миле? Не е Миле, претседателе, Климе. Миле сере, по нужда е пак, ама рече да му го однесам телефонов, ќе ви го дам сега. Ево, сега. Ајде. Миле! Миле, отвори, шефот те барат на телефон. Ево. Дај. Боли. Ало, што правиш, Миле? Еве, кејам, шефе. Како е? Па тка работа. Што, шефе? Шо ќе слушам, гледам вести, се ми е јасно. Го гледам, тој Златан септем одлепил, глупости збори гледам. Само плюка, се живо и диво. Чим почнал он и нас да не плюка, изгледа ептен е посрам. Значи, не да е посрам, му тече низ панталони. Е, па и од кај вас, само му нарачувате прилози. Ти му бараш ли? Ништо не му барам. Е, па, ти не му бараш, ама Мартин му бара ова, Сашо му бара она. Вестите куртон му ги направивте. Боле отиди ти у вести и седни до него. Десно од него. Па десно ли, лево ли, не е важно, битно е да се постави една линија и да се цепа. Над линијата или под линијата? Бе, не е важно. Може да е и под линијата, али битно е да се цепа приказната за странски служби. И удри по баса, ако треба, кажи да не се заебава. Ако треба и нив да ги избркам. Па да ги избркаш, да ти кажам. Оти ќе пројде приказната кај народов. Да, да, се е пројде. Па пројде, бе, нормално. Ти околу тебе те лажат, ти викаат се е окей. Сите ми викаат се е окей. Е, добро де, да те прашам се, и ако забега работава, чаре некое гледаш? На друг ја дам партијата, кој сака нека ја води. Дај, ако треба да потпишам негде. Абе, шо да потпишеш? Да ти кажам, не се смееш, шефе. Да ти кажам, не е за смеење. Овие другиве шо се од Амстердам едвај чекаат таква работа. Него, ајде, не те задржавам, треба да се бришам. Ајде, се слушаме. Ајде, чао.